Добро вечер. Јас сум Васко Ефтов во емисијата Во центар на Канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50-тина минути и вие и јас имаме права да знаеме вистината. Вечерва имаме три гости и темата на вечерта: дали со Тиранската платформа се сакаше или се настојуваше да се предизвика конфликт помеѓу Македонците и Албанците, конфликт помеѓу самите Македонци или конфликт помеѓу самите Албанци, или сето тоа збирно собрано заедно беше суштината или есенцијата на тие што ја направи Тиранската платформа. Вака завршивме минатата недела со емисијата, а така ќе ја почнеме емисијата оваа недела. Што е тогаш финалето? Финалето е редефинирање на Македонија и на регионот. Не, ќе бидеме компензација за Северно Косово. За Северно Косово. Сериозна опасност, а носиме Немам аргументи за ова, меѓутоа, се она што се случуваше, Васко, последниве две години, наведува на таков заклучок. На почеток ќе го поставиме клучното прашање: што всушност или што де факто сакаат Албанците во Република Македонија? Господине Цуцуловски, што де факто сакаат Албанците, според вас? Доколку дојде до остварување на она што го бараат, пред се во така наречената Тиранска платформа или платформата на македонските етнички албански партии, тоа ќе доведе до дестабилизација не само на Македонија, туку и на целиот регион, вклучувајќи и Албанија која припаѓа на овој регион. Така што мислам дека од нивните барања, сеедно како се мотивирани или од што се мотивирани, ќе страдат и самите Албанци, дека во таа смисла би било коректно од страна на албанските партии, па и на државата Албанија, да се каже што и нив ќе ги чека, бидејќи би било наивно да се мисли дека во евентуална војна, особено ако биде меѓуетничка војна, едните ќе бидат поштедени или пак ако дојде до етнички преселби, дека само едните ќе се селат, а другите нема да се селат, дека едни куќи ќе бидат погодувани, други куќи нема да бидат погодувани. Значи, елементарната етика налага нивните лидери, доколку се стварно нивни лидери, доколку стварно го консултираат мислењето на обичниот Албанец, да им ја кажат оваа елементарна вистина, дека им нудат војна и дека во таа војна и они исто така ќе страдаат. Во изминатите 15-тина години ние сме имале две искуства кај што народната волја или волјата на граѓаните ескалирала во одредени насилни протести. Тоа беше случај 1999 година, кога македонските граѓани нападна амбасадата на Соединетите Американски Држави во време на тоа НАТО бомбардирање на соседна СР Југославија, и тоа беше 2001 година, кога тој бес и тие фрустрации поради тоа што се случуваше во Арачиново, јуни, јули месец 2001 година, ескалираше пред портите на Македонското собрание. До тука сме, до тука, не влезе. Како ќе спречите 67 пратеници да формираат влада? Па не идејата да се спречат 67 пратеници да формираат влада, туку идејата тие 67 пратеници да не формираат влада која што ќе се базираат на Тиранската платформа. Документ искуван во странска држава со многу, многу спорна суштина по однос на унитарноста и одбележјата на Македонија, односно иднината на Македонија. Велите нема да дозволиме Талат Џафери да биде претседател на собрание, бидејќи треба да се откаже од Тиранската платформа. Но не ви смета Талат Џафери да биде дел од структурата на УЧК и на ОНА и да биде министер во владата на ВМРО-ДПМНЕ? Талат Џафери, после Охридскиот договор, станува легитимен политички субјект во Македонија, како и сите други, како што и Али Ахмети, впрочем. Тука се поставува прашањето, почитувани гледачи, како е возможно Талат Џафери или човек со една таква ајде да речеме, биографија полна со црни петна, да биде избран за претседател на Македонското собрание или некаде пред 3 или 4 години да биде избран за министер за одбрана во рамките на владата на Република Македонија. Тука не само СДСМ, туку и партијата ВМРО-ДПМНЕ, значи двете најголеми македонски партии, им должат извинување на македонските граѓани, бидејќи секој македонски граѓанин кој не е партиски обоен, кој размислува со својата глава и си ја сака својата држава, си го поставува прашањето како може човекот Талат Џафери да има таква богата политичка кариера. Кој е Талат Џафери? Рековте дека во депоата или во архивите на ДБК има одредени информации за Талат Џафери или сте имале одредени информации за Талат Џафери. Кој е Талат Џафери? Човекот кој треба да стане претседател на собранието, а во одредени политички околности, можеби замена на Ѓорѓе Иванов, на функцијата врховен командант на Република Македонија. Па, според мое мислење, Талат Џафери не смее во никој случај да биде претседател на собранието, бидејќи тој е вмешан во масакрот кај Вејце во април месец 2001 година. Тука јас спомнав, постојат оперативни документи во Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање при Министерството за внатрешни работи, од кои се гледа неговата замешаност, односно поточно во тоа време фатени се некои сигнали од Управата за оперативна техника во ДБК, во кој што се слуша и неговиот глас. И оттука сега човек кој што бил замешан во убиството на македонските бранители кај Вејце, а тоа е, да потсетам, еден од најкрвавите и најбруталните масакри во поновата македонска историја против осумината македонски бранители, сметам дека не треба во никој случај и оттука, еве, апел ги повикувам тие дваесетина пратеници кои што го предложија од Социјалдемократскиот сојуз да ја преиспитаат својата одлука, бидејќи доколку обстојат на тоа, ќе останат тие траги во собранието, тоа ќе биде голем срам за нив и за нивните идни поколенија, предложиле лице кое што е директно виновно за масакрите кај Вејце. Тоа е еден од најгрозоморните чинови. Така, најбрутален масакар. Опожарени се, јагленисени се телата на Имало и живи мачени. И живи мачени, значи остануваат некои живи, нели, они напаѓаат колона на наши војници, тие што остануваат живи ги екзекутираат на еден брутален начин. И, значи, тука во депоата на ДБК се наоѓаат одредени траги кои што укажуваат дека Талат Џафери им дава одредени сигнали за движење на овие наши безбедносни структури. Во оперативна документација на Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање, која што за жал никогаш не дојде во фаза на судска документација, на судско расчистување на случајот. Во емисијата со Томе Батковски, кој е експерт за албанскиот национализам и екстремизам, ние го отворивме прашањето за односот на Албанците кон Словените и всушност во таа емисија констатиравме дека тој однос, таа омраза на Албанците кон Словените е нешто што трае повеќе векови, дека всушност тоа е типичната или клучната точка на албанската стратегија во однос на Македонците и во однос на сѐ она што е словенско и како словенско живее на Балканскиот полуостров. Меѓутоа, да одиме чекор понатаму. Некаде пред 2 месеци ви ја презентирав стратегијата на ЦИА, која датира од 1948 година, и во таа стратегија постои тотално или целосно разработен концепт на ЦИА како да бидат уништени Словените кои живеат во делот на Источна Европа. Антисловенство. Словенството. Во нивните програми, значи, Словените се третираат како туѓо тело на Албанците. Односно, како оние кои немаат историско право врз териториите на кои им се припишува историско право само на Албанците. И во програмите им стоеше дека во било каква држава, словенска, односно југословенска, тие не би прифатиле, мисли на албанските националисти, бидејќи ќе се сметаат за окупирани во една таква констелација. И тоа е исто една константа, затоа што ако се сеќавате и првото соопштение на УЧК беше со тој речник. Да ги избркаме Славомакедонците или Словените, Словените. Од нашите После почна да го употребуваат зборот Славомакедонци, бидејќи Грците го употребуваат. Да. Меѓутоа, кај нив стоеше Словени. Словени како туѓо, не, пазите, не сега. Децении, децении наназад во програмите. Затоа ова ви го кажувам. Тоа е една константа. На што се должи таа омраза која Албанците ја манифестираат во овој изминати период, последните неколку месеци, значи, вие сте артифицијална нација, вие сте вештачка нација, вие сте нација која нема корен, вие мора да не слушате што ние сакаме или нема да постои Република Македонија. Значи, една класична манифестација, еден излив на бес, на омраза. Јас не можам да го дефинирам тоа, на што всушност тоа се должи. Не се работи само за македонофобија, ниту пак само за славенофобија, страв од славјаните, туку ми се чини дека веќе преоѓа во македономизија, омраза кон сѐ што е македонско и словеномизија, омраза кон сѐ што е словенско, бидејќи долго време, долго време, на еден или друг начин се тркала тезата, што е барем стотина години повеќе назад, дека тука си имало еден народ кој своите корени ги има во предците или староседелците на Балканскиот полуостров и дошле некакви дивјаци кои сето тоа го окупирале, им го зеле земјиштето, сите права што ги имале и така натаму, а тоа се словените. Така што таа словеномизија, или нека биде барем фобија, страв од словените, постои од секогаш. Е, сега, кое би било објаснувањето? Јас не би одел на индивидуално ниво, бидејќи неблагодарно е да се говори дека мотивите на овој или на оној Албанец се во оно што ќе го кажам, но генерално во психологијата се знае дека агресивноста и омразата најчесто произлегуваат од чувството на инфериорност. Еве еден наш мал прилог кон ликот и делото на Талат Џафери, или прилог број 1. Јавното обвинителство во Тетово против Талат Џафери покренало обвинение со број 325 од 25 јуни 2008 година за кривично дело учество во толпа што спречува службено лице, се мисли на полицаец, во вршење на службеното дејствие. Прилог број 2 кон ликот и делото или политичката кариера на Талат Џафери. Според член 384 став 1 од Кривичниот законик на Република Македонија, лицата или лицето кои спречуваат полицаец да ја извршува својата задача, ќе бидат казнети со затвор во траење од 3 месеци до 3 години, а лидерот на таа група ќе се казни со затвор во траење од 1 до 5 години. Прилог број 3 или Првостепениот суд во Тетово донел пресуда дека Талат Џафери е виновен за спречување полицаец да интервенира. Прилог број 4. Талат Џафери бил осуден на условна казна во траење од 6 месеци затвор, но казната немал да ја издржува во затвор доколку во наредните 2 години, значи од денот на издржување или изрекување на казната, не би сторил исто или слично кривично дело. Има, бога ми, доста за Талат Џафери, значи прилог број 6. По инцидентот во Тетово, пратеникот Талат Џафери ја напуштил, значи избегал од Македонија, но бил уапсен на враќање на влез во државата на граничниот премин со Косово. Бил задржан 7 дена во притвор, од кој бил ослободен на 20 мај 2008 година. Откако Талат Џафери, или прилог број 7, значи откога Талат Џафери стекнал собраниски или пратенички имунитет, судот не можел да ја продолжи судската постапка против него и тој е клучен доказ зошто не е осуден во таква постапка. Што ќе рече, почитувани гледачи, дека Талат Џафери има една многу импресивна, една многу богата кариера зад себе. Од таа кариера не само што пукал по македонските војници, туку и тепал македонски полицајци и тоа му се смета како еден дополнителен аргумент да има такви политички функции, министер за внатрешни работи или сега претседател на Македонското собрание. Тие свои активности Талат Џафери посебно ги практицира кога е под дејство на дестилиран сок од грозје. Талат Џафери некаде 2008 година, како што пишуваат документите, вели дека Јавното обвинителство во Тетово против Талат Џафери покренало обвинение број 325 од 25 јуни 2008 година за кривично дело учество во толпа што спречува службено лице, полицаец, во вршење на службено дејствие. И оди понатаму, вели дека во членот 384, став 1 од Кривичниот законик на Република Македонија, лицата кои спречуваат полицаец да ја изврши својата задача ќе бидат казнети со затворска казна во траење од 3 месеци до 3 години, а лидерот на групата ќе се казни со затвор во траење од 1 до 5 години. Ова е за Талат Џафери. Па колку што ми мене познато, човек нема лежено. Не, тој беше 7 дена во притвор, подоцна стана пратеник, стекна имунитет и ослободен од ова дело. Видите, тој човек беше министер за одбрана. Тој човек сега треба да стане претседател на собранието. Дезертираше од Југословенската народна армија, дезертираше од Македонската армија, стана министер за одбрана, сега ќе стане претседател на собранието и во некоја политичка констелација замена може за Ѓорѓе Иванов. Не само СДСМ што го предлага. ВМРО треба да им се извини на македонските граѓани со тоа или за тоа што го стави Талат Џафери министер за одбрана. Значи, злодело е кон македонските интереси таков човек да направи со таква биографија, со такви дезертирања, со такви црни дамки во својата кариера, зборам ко македонец, да добие такви функции во оваа држава. Па јас еве потполно се сложувам и сите мои активности, дали лично, дали како партија Народно движење за Македонија, се токму во таа насока, бидејќи овој човек ако стане претседател, тоа ќе биде едно големо понижување, една голема навреда за Македонија и Македонците. И оттука сега јас не гледам причина зошто Социјалдемократскиот сојуз во тие разговори со нив, зошто не побара алтернативни решенија. Пример, да побара, кога веќе решиле Албанец да биде претседател на собрание, зошто не побара да ДУИ да даде повеќе предлози? Кого да го стави? Па, може таму Џеват Адеми, кој беше шеф на таа тајна полиција на УЧК во текот на војната 2001 година, Али Ахмети со крвави раце од овде, Бранко Мануеловски, кој на стари години се пишува дека е Албанец, кој е македонизиран, кого да става таму? Таму кај да чепнете, вие наоѓате предавство на Република Македонија? Но поентата им беше другаче, значи да се најде веќе Албанец кој што е со реноме и кој што нема направено ништо лошо спрема Македонија и Македонците. Еве, излегува во јавност информација дека во социјалистичка Македонија имало претседател Албанец или, ако се сеќавате на времето, на пример, покојниот Абдурахман Алити. Да кажеме, беше кандидат за претседател на собранието. Смислата ми, човек со неспорна лојалност према македонска држава. Тој човек, еве, јавноста малку знае, тој беше амбасадор во Софија. Во Бугарија. И нема амбасадор македонски како него што ги штител и бранил македонските интереси, ако е Албанец. Еве ја колумната на Љубомир Фрчковски од оваа недела, кај што тој повикува дека СДСМ или македонската опозиција, која сака да стане власт во Република Македонија, дека треба по еден насилен пат да ја преземе власта во свои раце. Ќе цитирам само еден дел, се извинувам на одредени вулгарности кои ги има во тој дел, од колумната на господинот Љубомир Фрчковски, кој е идеолог на политичко делување на СДСМ во доаѓањето или во мандатот на Зоран Заев. Цитирам: „Значи, драги мои другари СДСМ-овци, освен пенкалото за гласање, ќе ни треба, значи него ќе му треба, сепак и едно малку подебело, во наводници, пенкало со јајца на крајот за преземање на власта која ни ја изгласале граѓаните.“ Завршен цитат. Вие напишавте една анализа, кај што велите овој проект всушност не е проект на Зоран Заев. Не, не, не. Посочувате три имиња: Зоран Верушевски, Владе Милчин и Љубомир Фрчковски. Да. Велите, Зоран Верушевски го опреми со прислушкувани материјали, значи му даде муниција да може да се бори. Му даде оружје со кое он е неприкосновен владетел, меѓутоа треба да знаеш нешто да направиш. Владе Милчин му стави медиуми на располагање и му стави средства од Сорос, а Љубомир Фрчковски му даде на интелектуална Интелектуално лакирање на Социјалдемократски сојуз, во кој нема интелектуалци. На што се должи таа нервоза, почитувани гледачи, во редовите на СДСМ? Се должи на изјавите на високи функционери од Брисел, од НАТО и Европската Унија. Оваа недела, на средбата со Ѓорги Иванов, Доналд Туск изјави дека Европската Унија или Европската Комисија или европската бирократија нема да се меша во внатрешните работи на Република Македонија и дека политичката криза треба да решат самите македонски политички субјекти. И две дополнителни изјави кои се диаметрално спротивни на првиот човек на НАТО. Првата, која датира некаде од 26 февруари оваа година, кај што вели дека се собрани доволно потписи да биде формирана новата македонска влада, и втората еден месец подоцна, кај што вели дека НАТО нема да се меша во внатрешните работи на Република Македонија. Тоа предизвика сериозни нервозни реакции во структурите на СДСМ, кои сега се закануваат со насилно избирање на претседател на Македонското собрание и насилно избирање на нова македонска влада. Дополнително, почитувани гледачи, можете да ги следите нервозните реакции во Куманово со симнување на македонското знаме, нервозните реакции во Рачиново, кај што луѓето протестираат против плаќањето на електричната енергија, нервозните реакции на Чаушот на социјалните мрежи или на неговиот Facebook профил, и можете да претпоставите каков притисок се врши денес врз Зоран Заев. Јас не верувам дека Зоран Заев ќе може да остане имун на тој притисок и очекувам дека ако работите не одат во правец како што тој посакува, дека повторно ќе почне да пушта бомби во македонскиот етер. Што ако решат да формираат влада? Кои инструменти ви стојат на располагање, еве, ако решат да формираат влада? Ја прочитавте колумната на Фрчковски пред четири дена. Во таа колумна децидно, меѓу редови, кажува дека Зоран Заев треба поагресивно да настапи, дека е плашлив и дека е доста од пимплање, бидејќи поради пимплање ќе го изгуби кредибилитетот и кај меѓународната јавност, кај меѓународната заедница и кај коалициските партнери. Добро, тие колумнистички Facebook силеџи се луѓе кои што си го хранат егото пишувајќи, не знам, Но после таа редови со разни поганлуци, како Фрчковски, како Ордановски, како после таа колумна има најави за радикализација, што значи дека е договорена колумната. Добро. Да видиме како ќе изгледа тоа. Јас мислам дека нема најави за радикализација, туку дека од пат позицијата во која што се во моментов, бидејќи во еден ден, а ако не биле 200, биле 180.000 македонци на улица, во тоа немам ни тронка сомнеж. Ако пробаат да направат нешто, ќе ги активираат уште минимум толку луѓе кои што седат дома, не излегуваат на улица, и ќе ги активираат, ќе ги изреволтираат луѓето и тогаш веќе ќе имаат уште посериозен проблем од овој кој што го имаат сега. До сега чека дека странците ќе решат работата. Секогаш чекаат тие дека, значи, странците ќе решат работата. На Доналд Туск. Нивното функционирање се базира на чекање од надвор некој да ни ја реши работата. Писмото на Столтенберг или првиот човек на НАТО дека тие нема да се мешат во македонските внатрешни работи, туку треба македонските политички елити сами да ги решат проблемите. Има умерена депресија, резигнираност, значи, и веројатно панични обиди, значи, сега. Тука имаат две можности: да се помират со тоа, нема да се помират. Пат позиција да трае до недоглед или 2, 3, 4 месеци и да одат од таква пат позиција на некои локални избори, бидејќи локалните избори не може до недоглед да се пролонгират, или да радикализират. Што ако радикализират? Ако под радикализирање мислите, не знам, да земат да ги исфрлат сите пратеници на некој начин, дека би било тоа возможно. Или да формират во домот на Рама. Онда тоа ќе собрание на домот на Рама. И во кафана нека седнат, нека си направат кафанско собрание, нека гласаат кој да ја плати сметката во кафаната во моментот. Меѓутоа, во она собрание, во оној парламент нема на сила ништо да направат. И добро, ако имаме две собранија, ако имаме две влади, што во таква ситуација, кои се вашите амбиции, до каде одат вашите амбиции, тоа е Моите амбиции, нашите, сега да не зборам од име на цела група, вие сепак сте. Амбициите се следни. Да не се шверцуваат политики креирани во соседни држави во нашата држава. И за да не испадне ова те едно те исто верглање на иста работа, бидејќи 40 дена веќе го кажуваме ова. Видете, тие луѓе во своите настапи во предизборната кампања ги кажуваат тие работи. Па не знам баш дали ги кажуваат. И двојазичност, и федерализација. Да, меѓутоа, значи, сите едино што не беше кажано во кампањата беше геноцидот, кој го уфрла Али Ахмети, како своја желба да се исчисти од обвинувањата дека е соработник на српските или југословенските служби. Само тоа не беше, све друго беше кажано. Барање максималистички, националистички, дури и ултранационалистички, секогаш имал. Јас сум против тоа и таа реторика мора да се промени ако ние долгорочно сметаме на добра иднина за оваа земја. Меѓутоа, овој пат тоа доби легитимитет, затоа што беше легитимирано од страна на голема македонска, втора по големина, македонска партија, која што може да направи, како ви кажам, ако еднаш ги отвори тие прашања, тие прашања не се затвараат на мирен и на фин начин во иднина. Може би се затвараат притискајќи дугме на еден рид над Скопје, како што обично тоа досега бивало. Може би постоеле тие прашања, но тие прашања не треба да ги разговара, не треба да ги разговара никој на ниво на политичка програма на една влада. Пауза за реклами, останете со нас, погледнете ги рекламите, почитувани гледачи, и подоцна се враќаме со вториот дел на нашата вечерашна емисија. Доколку не ги избегнеш грипот и настинката, Кафетин Колд Макс. Со нов вкус на лимон и ментол. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Кардиопирин, гастрорезистентни таблети, се употребуваат за превенција од миокарден инфаркт, васкуларна тромбоза и од мозочен удар. Таблетите Кардиопирин ја намалуваат појавата на несакани гастроинтестинални дејства. Кардиопирин, чувар на вашето срце. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употреба и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Пен Стејт Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. ЦХ, од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и ЦХ. Барајте го оригиналот ЦХ, барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и ЦХ. Избегнувајте фалсификати. Барајте оригиналната ЦХ. Пред илјадници години ги осветли нашите умови за да ја сватиме вистината. Трчавме низ вековите додека Томас Едисон направи чудо. И даде енергија и ние го дизајниравме егло во срцето на Австрија. Од 1969 секој ден растеме кон совршенството. На секои 2 секунди една светилка Егло се вклучува за прв пат. Манекс го доведе во Македонија. Егло. My light, my style. Пред десетина дена во Скопје престојуваше новата ѕвезда на сите тие шарени револуции кои последните неколку месеци се случуваа во Србија, во Романија, во Украина, а и во рамки на Република Македонија. Тој е господинот Марко Греговиќ, кој всушност е играч на британските разузнавачки структури и кој како таков играч делува во просторот на цела Југоисточна Европа, на Источна Европа и тама кај што има шарени револуции. Еве како е претставен господинот Марко Греговиќ како тренен. Горе десно пише UNDP, Украина, а лево посолство или амбасада на Велика Британија во Украина. Тоа е Марко Греговиќ. Еве како македонската групација Леет, кој е дел од тој шешир или тој појас на Соросово делување во рамки на Република Македонија, го презентира или го најава гостувањето на господинот Марко Греговиќ во Република Македонија на конференцијата која на 11 март во 11 часот требало да се одржи и се одржа во скопскиот хотел Континентал. Еве Facebook статус на Марко Греговиќ од 15 февруари оваа година, кај што вели: „Yesterday, значи вчера Романија, денес Србија“, и тој се чувствувал горд. И еве уште една вест во низа, која може да се стави во контекст на гостувањето на, или доаѓањето на Марко Греговиќ во Република Македонија, а тоа е дека истражувачкото новинарство за поттикнување реформи го пролонгира својот конкурс со траење дополнително уште еден месец за осум мали грантови или проекти за истражувачко новинарство, посебно во тие рурални средини. Во слични рамки се случува и делувањето на таа групација или организација Леат, кој делува во рамки на Република Македонија, е дел од тој шешир на Соросови невладини организации и таа пикира токму на тој невладин сектор во тие рурални средини. Што е поентата, почитувани гледачи? Во тие рурални средини постои силен набој на патриотизам, тамо секогаш победува ВМРО-ДПМНЕ. И подготвувајќи се за локалните избори, овие Соросови организации всушност настојуваат токму во тие рурални средини да го скршат тој патриотизам за да може да постигнат подобри изборни резултати. Како вие би ја дефинирале тиранската платформа? Па мислам дека таа платформа, без разлика каде е донесена, за мене е ирелевантно дали е во Тирана или е тука донесена, битна е содржината нејзина, не води само кон редефинирање на Република Македонија, туку кон нејзино целосно рушење. Првиот чекор би бил федерализација, наредниот чекор би бил сепарација на, условно кажано, албанскиот дел, а другиот дел, како ќе се снајде, тоа е негов проблем. Значи, тие не водат воопшто сметка за интересите на другите, за интересите на оние кои со векови заедно живееле на овие простори и кои со децении живееле во иста држава. Има една интересна приказна, ние таа приказна пробавме да добиеме потврден одговор или да биде демантирана од структурите на ДУИ, неколку пати се јавивме, меѓутоа ниту портпаролот, ниту некој од функционерите на ДУИ не ни одговори на нашето поставено прашање. Тоа е дека некаде еден месец пред изборите, на 11 декември, во дворот на куќата на Али Ахмети, значи во селото Зајас, се најдена одредена масовна гробница. Тоа го отворило патот или му светнало на Али Ахмети да го отвори прашањето дека е тој всушност жртва заедно со своето семејство на одреден геноцид. На тој начин Али Ахмети всушност, почитувани гледачи, сакал од себе да ги тргни сите тие критики дека е соработник на југословенските, македонските и српските служби и да ја сврти воденицата или водата на своја воденица во еден сосема друг правец, односно да докажи дека не е само што не е соработник на тие служби, туку всушност е жртва на геноцид тој и неговото семејство на делувањето на тие служби на територијата на Република Македонија. Значи сите кои биле дел од тие безбедносни структури, дали КОС, дали УДБА, веле дека најмногу соработници на југословенските, на српските или на македонските структури имале во албанското политичко милје или албанското општествено милје. Значи, се вели дека некаде повеќе од една третина од кодошите или соработниците на службите биле Албанци, дали во Косово, дали на територијата на Република Македонија. И одеднаш Али Ахмети, кој си има путер на главата поради тоа, со сите сериозни обвиненија, точни или неточни, вие повеќе од мене знаете, го отвара прашањето или отвара приказната за геноцид врз Албанците од 12 до 56 година, односно да покаже дека он бил жртва на геноцид на Србите или на Македонците, а не бил соработник на нивните служби. Значи, приказната за геноцид ја отвара токму Али Ахмети за да покаже или да ги прекине сите тие шпекулации дека он бил соработник на српските служби. Вака сега, точно е дека речиси целото раководство на ДУИ се поранешни соработници на Службата за државна безбедност. Тоа е неспорен факт, без разлика што се правеа обиди да се прикажат дека тие досија кои почнаа да излегуваат дека се лажни, дека се фабрикувани, не е точно, јас ви тврдам дека сите тие беа соработници. Меѓутоа, тој странски фактор, еве кој што сега е модерно, некои го викаат сценаристот, некои го викаат чадарот, јас во моите настапи го нарекувам ѕверот. Значи, тој кога има свои интереси во дадени тие геополитички околности, кои што требаше да ги искористат Албанците во овој регион, се заборава на се. Нив не им е битно што тие биле поранешни соработници, тие преку ноќ ја сменија страната и во тие тука нови цртања на граници на Балканот со рушењето на Југославија им требаа во даден момент и тоа за ѕверот не беше воопшто битно што биле поранешни соработници. Дали сте спремни да правите Рачиново 2? Значи, ние сите се сеќаваме на она што се случи јуни, јули 2011 година, кога експлодираше, односно 2001 година, кога експлодираше целото она граѓанско незадоволство пред Собранието на Република Македонија, дали сте вие спремни денес да имате реприза на Рачиново 2001 година? Видите, никој не знае на што е спремен се додека не почувствува дека нешто се случило против неговите убедувања, идеали, против неговата логика, разум и неговите гледишта за тоа во каква земја сака да живее тој и неговите деца. Добро, 40 дена протестирате. Така е. 40 дена вадите луѓе на улица. Така е. Веројатно во овие 40 дена, ако на почетокот сте немале јасна слика до каде сте спремни да одите, сега имате сосема јасна слика до каде сте спремни да одите. Би ти одговорил вака. Спремни сме да одиме до каде што треба за во рамките на нашите демократски убедувања да се бориме за зачувување на Македонија ваква каква што е. Ова е Уставот на Република Косово, кој е усвоен некаде пред десетина години, и во член 1 на тој устав, став 2, се вели дека Република Косово е држава на своите државјани. Всушност, содржината на овој устав со Тиранската платформа се сака да се прекопира во рамки на македонскиот устав и всушност македонскиот устав и македонската држава, од држава на македонскиот народ или македонскиот народ да не биде носител на државноста во својата држава Република Македонија, туку македонската држава да биде функционална како мултиетничка држава и сите граѓани во рамки на Република Македонија да бидат носители на државноста во нашата држава. На тој начин се отвара тоа прашање со Тиранската платформа или се отвара тие прашања со Тиранската платформа. И всушност, почитувани гледачи, се сака да се направи знак на еднаквост помеѓу една држава која е формирана со кршење на сите норми на меѓународното право, со НАТО интервенција 1999 година, како што е Република Косово, и една држава како што е Република Македонија, која ги исполни сите обврски, права и прописи кои им беа наметнати со Бадентеровиот извештај од 92 година, и единствено Република Македонија и Република Словенија од бившите југословенски држави, според тој извештај на Бадентер 92 година, ги исполнија условите да бидат прогласени за независна држава. И гледате какво кукавичко јајце ни се подметнува со таа Тиранска платформа, содржината на Косовскиот устав да биде вградена во македонскиот устав. Ми се чини дека како да сака да направат една реприза на сценарието Косовско во Република Македонија од институционална или од уставна категорија, ниту вие, ниту јас не сме уставно правни експерти, меѓутоа можеме да читаме тоа што пишува во уставите на нашата држава, во Тиранската платформа и тоа што пишува во Косовскиот устав, усвоен пред неколку години, нели? Косово е сосема нова држава, меѓутоа во нејзиниот устав, ќе цитирам само некои членови, или во член 5 од уставот на Косово пишува: „Службените јазици во Република Косово се албанскиот и српскиот јазик.“ Значи, српскиот јазик, иако Србите веќе под 10%, е службен јазик во Република Косово, што значи дека тука тие претпоставуваат дека се под 20% и сакаат да бидат побрзи од времето или побрзи од пописот и да биде албанскиот јазик службен јазик без разлика на резултатот на пописот. Па има став 2 кој вели дека турскиот, босанскиот и ромскиот јазик имаат статуси и на службени јазици на општинско ниво или ќе бидат користени како службени јазици на сите нивоа во согласно со законот, значи ако со законот така се предвиди. Дали во ова содржина на Тиранската платформа вие препознавате елементи од Косовскиот устав и всушност де факто сакаат да ја преуредат Македонија по принципите на Косово или како таму се решени работиве? Па, јас немам директни докази, но можам посредно да заклучам дека не случајно српскиот јазик е втор службен јазик во Косово. На Косово, без разлика дали тоа е засебна држава, Република Косово или не. Мислам, не е тоа случајно ставено, бидејќи на тој начин се создава алиби за она што потоа ќе следи, а тоа е Република Македонија. Да и се одземе можниот аргумент дека ние не сме држава по исклучок, дека никаде во светот нема. Туку има и други. Туку дека има и други. Така што мислам дека тоа е една итра игра, за да можат да го пласираат оно што сега го пласираат. Тоа значи дека они или оние кои стојат зад нив предвидуваат барем неколку чекори однапред, додека ние, за разлика од тие или оние, сме неколку некако каскаме, да. Поназад. Јас ќе одам и чекор понатаму, член 6 од тој Устав на Република Косово вели: „Знамето, грбот и химната се државни симболи на Република Косово кои го одразуваат нејзиниот мултиетнички карактер.“ Затоа они го немат знамето со орелот, туку го имат оно знаме со шест звезди. И де факто, кога ќе ги видиме барањата на Тиранската платформа, името, химната, банкнотите, знамето, кои треба да бидат прифатливи за албанците, ние доаѓаме класично косовско сценарио да спроведуваме во Република Македонија. Да, тоа е тоа. Значи, прво се прави еден, да го наречеме, сурогат, бидејќи тоа никој пат нема да биде применета таа двојазичност на Косово. Се прави еден сурогат на некаков си устав кој е наводно многу либерален во тој етнички поглед, за да се подготви, пак повторувам, теренот за она што допрва следи во Република Македонија. Како што може да се најде на сајтот на една локална струшка телевизија, на 22 септември 2015 година, во официјална посета на Струга, кога тогаш таму е градоначалник Зијадин Села, доаѓа амбасадорката на Република Германија во Република Македонија, госпоѓата Кристина Д. Алтаусер. Всушност, тој датум, 22 септември 2015 година, се смета како дата кога првпат е отворено прашањето на формирање на демократска опозиција на албанските опозициски партии во рамки на Република Македонија, нивно групирање, нивно здружување и отварање на фронт за промена на власта, прво преку ДУИ, а подоцна и преку ВМРО-ДПМНЕ на територијата на Република Македонија. И добро, кои служби стојат сега зад нив? Бидејќи може да се препознае ракопис на неколку служби, едната е американската служба, втората е БНД или германската служба. Ако на Косово беа така поделени што една структура е под контрола на ЦИА, друга структура под контрола на БНД, претпоставувам дека и во Република Македонија албанскиот политички фактор е така контролиран. Еден дел од ЦИА, еден дел од БНД. Вака сега, значи, ние гледаме на јавна сцена дека државите може помеѓу себе да бидат сојузници, партнери, да имат, да градат добри односи, меѓутоа службите во позадина си работат својата работа. Тие никој пат не може да бидат пријателски, него тие секој пат се свртени една наспроти друга. Така да ние кога зборуваме за меѓународна заедница, за странците, за чадорот, за ѕверот, тоа не е една униформна, една единствена целина, него таму има Не е компактна. Компактна целина, него таму, да кажем, имаат сопствени интереси одредени овие делови. Еве сега да кажеме што ги спомнавте ДУИ, сите тие, факт е дека за големи хонорари, тоа од порано го правеа, ги советуваат одредени странски центри. Дали сега што го нарекувам овој ѕверот, така да неслучајно оваа криза има и одредена хронологија. Јас да ве потсетам, ако се сеќавате, странците некаде мај 2015 година го измислија диво населје. Меѓутоа тогаш безбедносните сили на Македонија беа на висината на задача, го спречија. Тоа е се во функција на ова сега што ни се случува, да се даде завршниот удар на Македонија. Беше пред некаде по 14 годишнината на рамковниот договор, беше нарачена од ДУИ, од ѕверот преку ДУИ, нарача кај Питер Фејт една анализа на рамковниот договор и таа анализа македонската власт тогаш ја спречи, не заживеа. А во таа анализа, ако ја видите на рамковниот договор, ги содржи истите елементи како сегашната албанска платформа. Значи, откога ѕверот не успеа преку диво населје, преку анализата, виде дека со албанска партија не може да го спроведе тоа што го прави сега. И тогаш радикално ја менува стратегијата дека тоа мора да го направи со македонска партија. И на таа македонска партија ја измислија на 11 декември, ги купија гласовите и сега опипливи се шанси со македонска партија да успее планот на ѕверот за рушење на Македонија. За да се направи целосна реприза на косовското сценарио во рамки на структурите во Република Македонија, мора да се најде одговор на проблемот со Северно Косово во Косово на територијата на Република Македонија. Очигледно е дека тоа треба да се направи со проектот Илирида или проектот Северозападна Македонија, кај што треба да се овозможи хоризонтално поврзување на сите тие општини кај што е доминантно албанското население, тоа се безмалку сите општини, почнувајќи од Сарај, завршувајќи со Струга. Центарот на таа Северозападна Македонија треба да биде градот Тетово и Тута Арифи, кој е апсолутно неуспешен и неспособен градоначалник на градот Тетово, треба да биде главен играч во тој дел, тој појас или тоа територијално организирање на Северозападна Македонија. Тоа треба да биде пандан или одговор на проблемот со Северно Косово во Косово, таа Северозападна Македонија на територијата на Република Македонија. Целиот тој проект го туркат германските разузнавачки, политички и секакви други структури и сили кои делуваат на Балканскиот полуостров. Ако Тетово е главен град на таа Република Илирида, одеднаш Теута Арифи, која е неспособна како градоначалник да ги решава локалните комунални проблеми, ќе треба да биде премиер на Република Илирида. Те, како одеднаш неспособноста вие да бидете дел од еден политички систем, да функционирате во интерес на граѓаните, сакате тоа да го замените со многу поголема функција и всушност неуспехот на една претходна функција да го замените со доаѓање на некоја нова функција. Значи, тоа е како систем на лаги. Помалата лага се заменува со поголема лага, поголемата лага со уште поголема лага. Значи, овде е една група на политичари кои видовме пред година дена како реагира кога беа поплавите во Тетово и Тетовско, кои не можеа да направат ни 1% од тоа што треба да го направи секој нормален просечен градоначалник, сега би сакале да решаваат крупни државни проблеми. И наместо да одговараат за неспособноста, сега ќе треба да го замајаваат народот или да го замајуваат народот со многу поголеми, во наводници, национални прашања. Па мислам дека станува збор за една грандоманија, како резултат на немање на елементарна свест за себе си или самосвест. Значи, човек кој не може да ги реши елементарните прашања во градот, чиј градоначалник е, Тетово да нема вода, која се наоѓа под шара, која, гледате, и зиме барем во некои делови е покриена со снег, барем во некои делови. Или е загадено. И е загадено до немај каде. Па ја затвора фабриката Југохром, која е бастион на македонштината. Јасно, тоа се веќе сосема други, да, импликации, зошто се затвара. И сега една таква личност да стане претседател на некоја република или на некаква идна република или Рида, сеедно како ќе се крсти. Значи, тоа е резултат на грандоманија, како резултат на немање на самосвест за сопствените способности. И токму затоа таквите личности се користат. Од 18 март до 28 март, значи 10 дена, во Вашингтон престојуваше американскиот амбасадор Џес Бейли, имаше неколку незгодни средби на кои требаше да се оправдува. Неговото главно оправдување зошто амбасадата и тој лично се вклучи во решавање на таков начин на политичката криза во Република Македонија, со заземање страна на страна македонската опозиција, на страна на Зоран Заев и на страна на СДСМ, е дека тој всушност сакал да биде формирана влада помеѓу ДУИ и СДСМ, бидејќи таа влада многу полесно ќе ја внела Македонија или ќе овозможила Македонија да стане членка на НАТО и ЕУ структурите. И всушност клучниот аргумент на господинот Бейли зашто тој се мешал во внатрешните работи на Република Македонија е она хашка пресуда од 2011 година, која македонската влада, Никола Груевски како тогашен премиер и Ѓорѓе Иванов како претседател на Република Македонија, ја поднесоа во Хаг против Република Грција, која стави вето на приемот на Република Македонија во структурите на НАТО на самитот во Букурешт 2008 година. Значи, господинот Џес Бейли имал само еден единствен аргумент, дека се мешал во внатрешните работи на Република Македонија да биде формирана влада која полесно ќе ја внесе Република Македонија во НАТО и во ЕУ. Господине Илиевски, еве, да претпоставиме дека Тиранската платформа е најлоша. Да претпоставиме дека странски пари биле фрлени во изборите. Да претпоставиме дека на Зоран Заев му биле донесени некаде 60.000 албански, некаде околу 40.000 македонски гласови. Сѐ е тоа во ред. Но 67 пратеници имаат луѓето на избори кои сите ги означија како фер и демократски. Така е. Од ВМРО, СДСМ, иако не се честитаа, сите амбасади, меѓународната заедница и така натаму. Тие луѓе имаат 67 пратеници. Точно. Тие луѓе по сите, во наводници, демократски правила може да конституираат парламент, Така е. да изберат претседател и да изберат влада. Точно. Што вас ви дава И по сите демократски правила, тие 67 луѓе може да решат утре, не знам, БРМ да е МРМ или знамето да е различно и така. Значи може, нели? Веројатно. Е, па, логиката е следна. Никој не ветуваше дека ќе ги амнестира хашките случаи, па ги амнестираше 2011 година. Точно. Значи, нешто што не е Ама тоа не мора да е преседан, се слагам јас со вас. Меѓутоа, тоа не мора да е преседан кој што ќе го користиме секогаш понатаму во иднина. Вие со амнестија на хашките случаи амнестирате војната 2001 година. Не, со Охридскиот договор ја амнестирате војната 2001 година. Со Охридскиот договор ја завршувате. Но остануваат хашките случаи. Добро. Како можност за судска разврска на целата таа работа. Мене не, јас не сум за амнестија на хашките случаи, како ви кажам. Само сега е 2017, во 2011 година, не знам, некој веројатно требало да реагира тогаш, да поведе тогаш. Јас сум имал години колку што сум имал и сум привршувал студии. Ама не мислам дека е тоа алиби, кога зборуваме денеска за Тиранската платформа, да се повикуваме на на хашките случаи. Јас сум против амнестија на луѓе кои што правеле воени злосторства. И сум против тоа еден Македонец да е единствениот осуденик од војната во 2001 година. Господин Илиевски. Стратегијата на македонската опозиција, американскиот амбасадор господинот Џес Бейли и структурите кои сакаат да ја формираат идната влада во Република Македонија е да се отвори процес на импичмент против Ѓорѓе Иванов или да се намалат уставните ингеренции на господинот Ѓорѓе Иванов. Гледате како се подготвува терен, почитувани гледачи. Партијата ЛДП бара изборот на претседател на државата да се прави во собранието со двотретинско мнозинство. Тоа е пресконференција на ЛДП од пред неколку дена. Поранешниот претседателски кандидат, господинот Имер Селмани, вели дека треба да се спроведе референдум за разрешување на Ѓорѓе Иванов. Господинот Бранко Геровски, или еден од најмоќните медиумски играчи на македонската опозиција, на македонската левица, вели дека македонскиот парламент мора да констатира дека Иванов е политички спречен, уценет или под закана да извршува својата функција согласно со Уставот и законите на Република Македонија. На тој начин се прави подложка да се влезе во политичка пресметка со Ѓорѓе Иванов, бидејќи тој во изминатите две години со своите дејања или со своите активности во два наврати ги крши сите сценарија на ЦИА и на американските безбедносни структури за решавање на македонската политичка криза. Првата можност е Иванов да биде прогласен за неспособен да ја обавува својата функција или да му биде одземен имунитетот. Тоа е член 82 од Уставот на државата. Кои се процедурите за Иванов да биде прогласен дека не може да обавува својата функција? Тоа треба да констатира некоја здравствена установа, меѓутоа за такво нешто нема елементи. Тој треба да му биде нарушено здравјето до степен да навистина не биде во можност да ја врши функцијата, тоа дејствие да биде очигледно, за да биде однесен во соодветна државна установа, за да му биде одземена или утврдена ограничена деловна способност. Ако биде утврдена ограничена деловна способност, како функционира државата, како функционира Уставот и Уставниот суд? Некој треба да прогласи негова ограничена деловна способност? Уставниот суд. Уставниот суд. Уставниот суд по службеност констатира одземена деловна способност, спречен да ја врши функцијата, престанок на мандатот и тоа со двотретинско мнозинство, значи, вкупниот број пратеници. Двотретинско мнозинство на вкупниот број уставни судии. Да, двотретинско мнозинство, вкупниот број уставни судии. Такво мнозинство ниту постои, ниту таква опција има. Втората можност е собранието и Уставниот суд да утврдат дека не ја врши функцијата согласно Уставот и согласно законите. Во таков случај собранието треба да утврди одговорност. Одговорноста на претседателот ја утврдува собранието со двотретинско мнозинство вкупниот број пратеници. Меѓутоа, одлуката е важечка доколку Уставниот суд повторно ја потврди со двотретинско мнозинство вкупниот број уставни судии. Значи, треба да имаме две двотретински мнозинства. Две двотретински мнозинства. Во собрание и во И во собрание и во Уставниот суд, што е тешко да се обезбеди. Проценките кои ги прави официјален Брисел се дека македонската влада, составена од СДСМ, ДУИ, партијата БЕСА и партијата на Зијадин Села, би траела помеѓу 90 и 180 денови, значи помеѓу 3 и 6 месеци. Проценките на Брисел се дека исто така би била нестабилна влада помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и партијата ДУИ. На разговорите со Ѓорѓе Иванов, господинот Доналд Туск го поставил прашањето како да се обезбеди стабилна влада во наредните две години, која би ги спровела реформите во рамки на Република Македонија и која би ја спречила таа голема мигрантска криза да се прелее на територијата на Западна Европа. И кога правите таква политичка анализа, кај ќе се движат насоките на Брисел и во кој правец ќе делува Брисел, Соединетите Американски Држави, тогаш треба да имате во предвид, почитувани гледачи, дека македонската политичка криза почна со два актери, тоа беше Никола Груевски и Зоран Заев. Во моментот има четири актери кои се разрешница на македонската или може да обезбедат разрешница на македонската политичка криза. Значи, плюс од Никола Груевски, Зоран Заев, сега Али Ахмети и, што е исклучително важно, Ѓорѓе Иванов, кој во свои раце ги има сите алатки за решавање на македонската политичка криза. Всушност, решењето на македонската политичка криза зависи од Ѓорѓе Иванов. Затоа се сите тие атаци врз Ѓорѓе Иванов да му биде направен или импичмент, или да му бидат намалени уставните ингеренции, за да може да биде елиминиран од решавање на македонската политичка криза. Господине Бачев, има два моменти. Едниот е септември 2015 година, посета на германската амбасадорка на општина Струга, тоа е некаде крајот на септември 2015 година, прва средба со Зијадин Села и прв обид за формирање на здружена албанска опозиција која би се борела за промена на власта по принципот тоа што се случи во Србија со ДОС, Здружената или Демократска опозиција на Србија. Значи, тоа е едниот настан кој е многу битен за целата оваа наша приказна, да може да разбереме кај ни е генезата на кризата. И вториот, што го спомнавте вие, тоа е диво населје, кај што се сака да се репринтира косовскиот модел. Како што вели адвокатот на овие што ги брани во диво населје, они сакале да прогласат слободна територија во делот на Куманово или на диво населје и да имаме пандан на тоа што е Северно Косово во Република Косово. Значи, точно се гледа репринтирање на моделот од Србија, од Косово на територија на Република Македонија, или тоа што се правило таму и што смета дека е добитна комбинација. А тоа поентата беше, значи, овие два настана, анализата на Питер Фејт, кој што не заживеа, кој што македонската власт тогашна ја спречи, и диво населје, тоа беа обиди да се направи ова преку албански партии. Меѓутоа, тоа очигледно видоа дека не бива со албански партии, затоа мора да тргнат со македонска партија. А инаку, овој, како што велите, германските служби, Германија како држава, тој континуитет продолжува. Јас ќе ве потсетам дека Германија е главниот виновник за распаѓањето на Југославија. И тоа не било каков, него тогашниот нивен министер Геншер сакаше таа држава да се распадне, откако претходно братските југословенски народи ќе се испотепаат меѓу себе на просторите на Тогашниот германски амбасадор во Белград во текот на војната 2001 година беше амбасадор на НАТО во Република Македонија. И сега ништо не е случајно во германското делување. Германија знаеме дека имаше одредени предрасуди према таа заедничка југословенска држава и сега таа, за жал, негативна политика ја продолжува и према Македонија. Тука има длабока инволвираност на разузнавачкиот центар кој што е лоциран во германската амбасада во Скопје. Минатата недела грчкиот весник Етнос излезе со одредена анализа дека Грција сака да се прилагоди на новата стратегија на Доналд Трамп, посебно во делот на источниот Медитеран. Според новата стратегија на Доналд Трамп и на Пентагон, треба да биде исклучително важен тој триаголник кој го сочинуваат Грција, Египет и Израел, а клучно да биде базата на Соединетите Американски Држави или НАТО базата на островот Крит. Всушност, од базата во Крит треба да се контролираат сите безбедносни ризици во делот на источниот Медитеран. Всушност, тоа е новата стратегија на Соединетите Американски Држави и на Доналд Трамп. Клучен играч во таа нова стратегија во источниот Медитеран на Доналд Трамп е претседателот на Арапската Република Египет, господинот Абдел Фатах Ал Сиси. На 15 јануари 2017 година во Каиро, во Египет, се одржува таа средба помеѓу македонскиот претседател Ѓорѓе Иванов и египетскиот претседател господинот Абдел Фатах Ал Сиси. Во соопштењето од таа средба, двата претседатели посебно потенцираат одредени разузнавачки или безбедносни елементи кои биле ставени на масата на тие разговори, или како што се вели во соопштењето, двајцата претседатели разговара за воспоставената соработка меѓу разузнавањето и безбедносните служби на двете држави, од потребата за градење на заеднички капацитети за одговор во борбата против тероризмот. И вториот став кој е исклучително битен е дека македонскиот претседател Ѓорѓе Иванов изразил благодарност до египетскиот претседател за поддршката и помошта која Македонија ја добива од Египет во областа на разузнавањето. Ние можеме само да претпоставиме, почитувани гледачи, какви разузнавачки и сајбер информации Ѓорѓе Иванов добил од својот египетски колега и во која функција му биле дадени тие безбедносни или разузнавачки информации. Меѓутоа, сѐ она што го говореше Ѓорѓе Иванов изминатите 10 или 12 месеци за бегалската криза, за политичката нестабилност, политичките турбуленции, очигледно дека имале подложка или поткрепа во одредени разузнавачки информации кои тој ги добивал од одредени пријателски држави на Република Македонија. И наеднаш изникна таа платформа и сега за мене многу ми е симптоматичен датумот и затоа сум длабоко убеден дека тука стои, зад неа стои ѕверот, бидејќи тоа е 7 јануари, Божик, значи голем ден за македонците, а ѕверот секој пат кога прави некои настани, символично, без никакви чувства, без никаков сензитет за народот што сака да го руши или државата, точно така наведува некои датуми, и уствари тие активности ги презема на датуми кои што се многу битни за односниот субјект. Еве само два моменти ќе спомнам. Пример, во тоа време Европската комисија, арбитражната комисија на Европската унија во 92 година, мислењето во кое што констатира дека Југославија повеќе не постои де факто и де јуре, го носи на 29 ноември. На 29 ноември беше роден денот на Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Да кажеме, најбитниот ден. Или да кажеме, Европската унија во Луксембург, 92 година, на 6 април, носи одлука да ја признае Босна и Херцеговина, со која што ја поттикна таа војна, кај што загинаа можеби 200.000 луѓе. 6 април ви е денот кога Германија го нападна Белград, 41 година, ја почна нацистичка Германија. Ја отвори војна. Значи, тие датуми се неслучајни, затоа овој 7 јануари. 7 јануари платформата дека е на Божик не е случајно, тоа смета. Не, изад неа стои ѕверот. Или чадорот. Или сценаристот сега. Или сценаристот. Волшебникот од Оз. Така. Како што се нарекува кодното име на целата операција. И сега можеби тука во овој контекст малку сметки им ги помати тоа што се случи во Америка со изборите, бидејќи дојде до промена. Еве, јас можеби малку е претерано сега ако кажам, јас верувам дека доколку ако останеше, ако победеше Клинтон, ако останеше старата администрација, до сега ќе имавме и влада и ќе бевме можеби и со променето име на државата. На државата. Еве, тие луѓе прифаќаат Тиранската платформа. За вас се неприфатливи да бидат дел од владата која ќе спроведува таква агенда. Значи, така тука се лидерите на албанските партии, без Мендухтачи, тука е Зоран Заев. Во случај да има Пржино 3. Добро. Значи, во случај да има Пржино 3, Никола Груевски ќе мора да седне на заедничка маса со тие луѓе. Добро. Тие луѓе можат формално, правно да се откажат од Тиранската платформа, меѓутоа длабоко у себе никогаш нема да се откажат од Тиранската платформа. Би прифатиле ли договор во Пржино 3 или Пржино 3 договор со тие луѓе на заедничка маса со ВМРО-ДПМНЕ? Видете, длабоко во себе некој од нас можеби не се откажал, јас или вие, од првата љубов или некој не се откажал од Солун и Солунското поле, некој не се откажал од други работи длабоко во себе. Важно е што на повисоките нивоа на свест и делување се случува, односно како некој делува. Ако тие длабоко во себе сакаат албанскиот да е втор јазик во Македонија, нека го сакаат, ама нека е многу длабоко во нив. Значи, сакам да ви кажам, значи, би барал промена на наративот. Нужна е промената на наративот за зачувување на Македонија. Значи, ви велите, излезно решение се избори. Да, избори, фер, фер и демократски избори. Како фер излезно решение, точно. Кој според вас треба да ги организира изборите? Ќе речете ДИК, да, но некој треба да го стави првиот човек на ДИК и некој треба да даде политичка платформа на тоа. Не, да, мора да има договор. Кој според вас треба тоа да го договори? Истите луѓе против кои протестирате, плюс Никола Груевски. Да, да, треба да покажат сите разум малку, значи, дека моментот е сакаат според вас да ја растурат Македонија, а вие не би се бунеле истите тие луѓе да се договорат за избори во Република Македонија. Вака, Македонија, не викам дека сакаат да ја растурат, него сакаат да си ја поприсвојат, сакаат да си ја, односно, реториката која што тие ја користат во нивните платформи, барања, измислување на геноцид кој што треба да е осуден. Тоа се непромислени решенија со делимична употребна вредност како PR. Сигурни сте дека се непромислени решенија, мислам дека напротив, се длабока стратегија која се реализира. Зборувам за нивните, за луѓето кои што ќе седнат на маса, бидејќи ме прашавте. Не сум убеден дека Зијадин Села знае точно што прави. Не, не, апсолутно знае. Но некој му кажал. Не, не, апсолутно знае. Бидејќи првата средба септември 2015 година на германската амбасадорка е баш со Зијадин Села и тогаш почнува да се работи на концептот на здружена опозиција. Добро, ама по таа логика и Зоран Заев би знаел што прави. Апсолутно знае. Значи, видите, ја не можам да ги амнестирам луѓето. Знаете, не знае. Како не знае? Како знае да направи пари? Како знае да води фирма? Како знае од Струмица да тера тендери, а не знае за политика? Зборувам за капацитетот за сваќање на пошироката слика, односно за улогата на секој поединец во една таква ситуација. Инаку да, се согласувам со вас. Сите знаат. И вие се очекувате тие луѓе да се договорат за фер и демократски избори. Знаете, влагате во една контрадикторност. Но некој, тие се штетни за Македонија, а би им дале право да се договара за избори. Па, како ви кажам сега, да, кој би бил на чело на владата кој би спровел избори? Добро, ете, Али Ахмети исто беше штетен за Македонија и накрај се постигна некој договор. Кој би бил на чело на влада што треба да спроведе избори? Според вас? Е, протестирате 4 дена. Не знам како е тоа правно регулирано во нашиот систем, дали Емил Димитриев, дали Васко Ефтов или Богдан Илиевски. Ама некој треба да биде, на крај на денот тие луѓе мора да седнат на маса и некој мора да попушти. 15 години Али Ахмети градеше кариера и имидж дека е главен стабилизирачки фактор на македонската политичка сцена. Се менува македонските партии во владината коалиција, меѓутоа постојано во таа владина коалиција беше присутен Али Ахмети и неговата партија ДУИ. Сега со Тиранската платформа за прв пат Али Ахмети влага во одредена дестабилизирачка ролја, дека тој заедно со Зоран Заев, со Еди Рама ќе бидат клучните виновници за дестабилизирање на Република Македонија. Тоа е она што го плаши Али Ахмети. Тоа е ролјата која Али Ахмети не сака да игра, бидејќи по втор пат македонските граѓани нема да му простат на Али Ахмети ако игра дестабилизирачка улога во решавање на македонската политичка криза. Имате една информација, можеби е шпекулација, дали во мобилниот телефон на Али Ахмети Зоран Заев е запишан под шифра или под име Камиказа. Да, така го води и Муса Џафери и Али Ахмети во телефонот им е контактот Зоран Заев е Камиказа. Значи Муса Џафери и Али Ахмети го имаат во својот Да, Камиказа. Зоран Заев под името Камиказа. Камиказа, да. Али Ахмети сега се наоѓа во улога во која не бил од 2001 година. Значи, после 2001 година, Чадорот, сценаристот, зверот, како што вие го нарекувате, му наметна улога да биде главен, како што он сакаше да се прикажува, стабилизирачки фактор на македонската политичка сцена. Сега со Тиранската платформа, Али Ахмети, после Зоран Заев, станува главен дестабилизирачки фактор на македонската политичка сцена. Значи, македонскиот народ, македонските граѓани нема по втор пат да му простат на Али Ахмети. Ако 2001 година бил главен дестабилизирачки фактор, па сме го амнестирале, сме го кречиле наново, сме направиле од него, од терорист, една демократска фигура, втор пат мислам дека македонскиот народ нема да му прости на Али Ахмети ако биде главен дестабилизирачки фактор. И тоа е стравот на Али Ахмети, да не ја заврши својата кариера како главен дестабилизирачки фактор во Република Македонија. И тука само ќе продолжам кај што застана, стравот му е бидејќи Албанците во 2001 година го добија плафонот на тие права. Такви права не ужива ни едно национално малцинство денеска во било која европска држава. Познати се тие меѓународни документи за гаранција на малцинските права. Тие сакаат, И сега не сакаат војна тие, бидејќи може сега во таа војна па се да изгубат. Та, професоре, која е тоа фројдовска грешка или, ајде да речеме, фројдовска стапица во која се влезени и за да го покрие срамот дека можеби бил соработник на српските служби или југословенските служби, тој сака Србите, југословените и македонците да ги обвини за геноцид врз албанскиот За да може да се ослободи од сопствената вина. Од сопствената вина и хипотека. Која е тоа фројдовска една стапица? Самата теза за постоење на геноцид над Албанците сама по себе е смешна, бидејќи постоењето на геноцид претпоставува намалување на бројот на населението на одредена етничка заедница, а зголемување на друга. Од кога знам за себе си, процесот е обратен. На Косово се зголемуваше бројот на Албанците, се намалуваше бројот на Србите. Според тоа, ако веќе се говори за геноцид, пре би се говорело за геноцид над Србите, отколку над Албанците, а истото и во Република Македонија. Бројот на Албанците се зголемуваше, не се намалуваше, тогаш како може да стане збор за геноцид? Освен ако не станува збор, што вие велите, за една условно кажано фројдовска грешка, односно да се покрие одговорноста или соработката со тајните служби не само на СФРЈ, туку, да речеме, помеѓу двете светски војни, а и за време на Втората светска војна. Смилковско езеро се случи на Велики четврток. Платформата од Тирана се изгласа на Божик, дали во пресрет на Велигден можеме да очекуваме одредена ескалација на македонската политичка криза? Сите работи, сите настани, сите сценарија кои се правени во минатото, нас ни укажуваат дека едно такво сценарио е многу реално и многу извесно во рамки на Република Македонија. Бидејќи ако некој сака да го скрши духот на македонските граѓани, тоа го прави пред некои државни или пред некои верски празници. До Велигден треба да се очекува одредена радикализација. Велигден ќе ги спушти малку страстите, претпоставам, па после доаѓа 1 мај. Значи, ние во изминативе 15 или 20 години гледаме дека пред верски празници се случуваат најкрволочните работи. Да, Смилковско езеро беше на Велики четврток или четврток, да. Ова платформа во Тирана на Божик е презентирана и некаде околу 1 мај беше диво населје. Значи, ова е временски период, Вејце беше некаде пред 1 мај, 2001 година. Значи, во вакви временски или политички разврски, тоа се случува секогаш околу пред или после некои големи. Па да, сега сум убеден дека ќе се обидат да направат некаква форца до вторник, среда, пред Велики четврток, бидејќи тогаш има еден период од 5 дена кои ќе се полабави реално, Велики четврток, петок, сабота, Великден и ден по Великден. Меѓутоа, како да ви кажам, нека пробаат. Вие спремни сте? Спремни сме, да. Вежбавте нешто бодибилдинг, нешто во теретана, бокс? За нашата спрема не треба вежбање. Го имаш или го немаш. Тоа се вика пиле, љубов кон Македонија, тоа се вика некое дугме кое што некому е длабоко внатре и не можеш да го најдеш, некому му е погоре и му се стиска во одредени клучни моменти од постоењето на една држава. Сега личите на Зоран Заев кој вели: „Не ми ја чепкајте македонштината.“ Ве молам да не се навредуваме. Вели господин Илиевски дека вие, како организатори на овие улични протести, сте најдобро запознати со функционирањето на САЈО. и дека само вие знаете кога СЕО ќе има пресконференција. Да, СЕО има пресконференција после секој наш голем И дека секогаш кога ќе имате голем митинг, СЕО после тоа има пресконференција. Така е. Кога, значи, можеме да очекуваме пресконференција на СЕО? Па мислам дека може да очекуваме пресконференција на СЕО наредната недела. Наредната? Да. Значи, да се спремиме. Да. Нека идат на фризер двете убави дами и нивната менторка. Ова е одлука од октомври минатата година, која гласи Одлука за изменување на одлуката за одобрување на продолжување на рокот за постоење на кризна состојба заради зголемен обем на влез и транзитирање на мигранти низ територијата на Република Македонија и тој рок од 30 или 31 декември 2016 година се пролонгира до 30 јуни 2017 година, тоа значи присуство на македонската армија на нашата северна и на нашата јужна граница. Талат Џафери, кој претендира да биде претседател на Македонското собрание и во отсуство на Георги Иванов да биде врховен командант или претседател на Република Македонија, на седницата која се одржува на 13 октомври 2016 година, која се расправа за таа точка за присуство на македонската армија или продолжување на рокот за присуство на македонската армија на нашата северна и нашата јужна граница до 30 јуни 2017 година, во името на пратеничката група на ДУИ, како координатор на таа пратеничка група, гласаше негативно или против продолжување на рокот на таа одлука, сметајќи дека нема потреба за една таква одлука. Значи, човекот кој всушност треба да биде претседател и евентуално врховен командант во отсуство на Георги Иванов, всушност немаше добра проценка дека безбедносните ризици од мигрантската криза во рамки на Република Македонија се исклучително големи. Ако цела Европска унија, цела европска бирократија и целиот Брисел и Вашингтон денес се загрижени поради големината на таа бегалска криза која се заканува на Република Македонија, на целиот Балкански полуостров и на цела Западна Европа, за безбедносните структури и експерти од типот на Талат Џафери всушност биле проблем кој не треба воопшто да се третира и да не се продолжи рокот за изгласување на таква одлука со важност до 30 јуни 2017 година. Ако се реализира тоа што го кажува Фрчковски, на сила да биде инсталирана власта или Заев да не пимпла повеќе, бидејќи го губи кредибилитетот и кај албанците и кај меѓународната заедница, и ако на сила се формира влада, се избери претседател на парламентот Талат Џафери, човек кој има дезертирано од ЈНА, дезертирано од РМ, пукал по македонската војска, несреќно ВМРО го избира за министер за одбрана, значи тоа мора да се каже, мислам дека ВМРО-ДПМНЕ должи извинување пред македонската јавност што има избрано таков човек на функцијата министер за одбрана, и ако на сила бидат формирани тие институции, тогаш е неминовно Македонец да удри на Македонец. Веќе има елементи на една нагласена неидеолошка, па и идеолошка, па и државотворна, ако сакате, поларизација помеѓу самите Македонци. Велам и државотворна, затоа што некои би се откажале и од името, и од државата, и од јазикот, и од се, во името на што не знам, а од друга страна имате исто така Македонци кои сметат дека со пропаѓањето на Република Македонија, со преминувањето на македонскиот народ, што значи на неговото име, ќе дојде и до нестанување на самиот македонски народ, така што има елементи не само на идеолошка поларизираност помеѓу македонците, туку и на една државотворна, би рекол, на поларизираност. Значи, околу тоа дали ќе имаме или ќе немаме држава. Значи, до тука се дојдени работите. Нешто што е незамисливо за било кој граѓанин на Запад да размислува дали Франција ќе постои или нема да постои французинот. Или италијанот дали ќе постои Италија или нема да постои Италија. Сите, нели, го апострофираат прашањето дека Тиранската платформа е направена за меѓуетнички конфликт помеѓу македонците и албанците. Јас мислам напротив дека Тиранската платформа е така срочена да биде основа за конфликт помеѓу самите македонци, бидејќи најдена е македонска, една од двете македонски партии која прифаќа Тиранската платформа, се реализира со помош на македонци, значи луѓе кои се спремни за освојување на власта, за криење на одредени криминали или било кои да се другите мотиви, да реализираат една таква платформа која де факто значи македонски конфликт како сме немале во последните, не знам, 50 или 60 години. Значи тоа што се случувало по софијските улици во времето на Ванчо Михајлов. Не, тоа ќе биде смешно во однос на оно што може сега да се случи. Да. Оти тоа биле сепак поединачни случаи, значи тоа се атентати. Така е. Но друго е граѓанска војна, интраетничка војна, значи војна помеѓу припадници на иста нација, отколку чистки, да ги речам, оние што некогаш се правеле помеѓу двете светски војни, дали во Бугарија или во Македонија, тоа е ирелевантно, помеѓу самите македонци. Но мислам дека Таа каинизација нема да ги зафати само македонците, туку мислам дека и албанците ќе ги зафати. Како втора фаза, како втора фаза. Бидејќи одамна тоа го тврдам и не би сакал да бидам во право, но одамна го тврдам дека Албанија ќе пропадне на денот на нејзиното обединување. Тоест, оној момент кога ќе дојде до обединување, ако дојде, помеѓу трите албански држави, Република Албанија, Република Косово и Илирида, или како веќе ќе се вика, да. Веднаш ќе се постави прашањето кој ќе биде, да речеме, главниот град на таа држава. Дали Тирана и Тетово, да речеме, ќе се приклучуваат кон Приштина или Приштина и Тетово кон Тирана. И аналогно на тоа, која од тие три влади ќе биде вистинската влада. А дека не станува збор за некоја моја субјективна конструкција, говорат и самите факти. Доволно е да се сетиме на 1997 година, кога дојде до распадот на така наречените пирамидални штедилници, и Албанија веќе беше на раб на граѓанска војна. Граѓаните влегоа, значи народот влезе во касарните, го зема оружјето, меѓутоа оружјето не го сврти против власта, туку почнаа да плячкаат други Албанци, да плячкаат патници од автобуси и така натаму. И таа тензија помеѓу северниот и јужниот дел во Албанија, помеѓу тоските и гегеите, од секогаш постои, така што тоа може да биде една добра подлога не само за една се македонска војна, туку за една се меѓуалбанска војна. И кога би се случуваат такви две нешта, во комбинација и со меѓуетничка војна, значи имате војна помеѓу македонци и македонци, албанци и албанци, а од друга страна помеѓу македонци и албанци, тогаш пеколот станува скоро неподнослив и тоа може многу лесно да вивне низ регионот, а преку регионот да отиде нагоре кон Европа. И веројатно си го поставувате прашањето, почитувани гледачи, зошто Тала Џафери и партијата ДУИ биле против пролонгирање на рокот на важност на таа одлука до 30.6 за присуство, 2017 година, за присуство на македонската армија на јужната и северната граница. Јавна тајна е дека одредени структури албански од селото Јаболчиште, околината на Велес, од Ченто, Сингилич и Рачиново, околината на Скопје, всушност го вршат целиот тој шверц и недозволена трговија со мигрантите од територијата на Грција на територијата на Република Македонија и подоцна на територијата на Република Србија, дека за тоа се плаќаат 800 евра и дека тоа всушност носи големи печалби на одредени албански структури кои веројатно се спонзори или блиски на партијата ДУИ. Очекувате ли голема мигрантска криза да се случи во наредните месеци? Takav jedan put košta 5, 10, 20 hiljada evra, dolara, to su ogromne pare. Ako ste primetili, a verovatno jeste pošto ste profesionalni novinar, da sve te izbeglice imaju najnovije, ovaj, Samsunge, iPhone, najnovije generacije i pitaju samo Western Union, Western Union, da bi digle pare. I svi znaju da za prolazak kroz Srbiju se plaća između 3 i 5 hiljada evra. Во наредниот период три прашања ќе бидат исклучително битни. Тоа се прашања кои треба да ги одговори специјалното јавно обвинителство и тие се однесуваат на безбедносната структура или начинот на безбедносно функционирање на специјалното јавно обвинителство. Трите прашања се следните. Дали структури на FBI кои потекнуваат од американската амбасада во Атина присуствувале во Република Македонија и учествувале во работата на специјалното јавно обвинителство? Второ, или под број два, дали тие структури на FBI имале допир или контакт со одредени класифицирани информации, безбедносно класифицирани информации битни за Република Македонија? И под број три, ако имале пристап до такви класифицирани безбедносни информации, дали структурите на СЈО побарале од македонските официјални власти на тие луѓе од FBI да им бидат издадени безбедносни сертификати? Во зависност од тоа како ќе биде одговорено на овие три прашања, дали ќе бидат отворени, кога ќе бидат отворени, многу работи на политичката сцена во Република Македонија може да добијат еден сосема поинаков тек. Ако политичките партии во Пржино 3 се договорат за нова влада која ќе спроведе избори, ако на чело на таа влада е Зоран Заев, дали за вас ќе биде прифатливо или ќе продолжите да протестирате? За мене лично, како човек сега ви зборувам, не е прифатлива никаква влада која што би ја водел Зоран Заев, бидејќи моето персонално мислење за него е многу лошо. Визави сите негови акции кои што ги презеде во изминатиот период. Но истото мислење го имав и за Али Ахмети. Али Ахмети од планина, нели, како лидер на терористите, го прифативме за доброто на Македонија да биде дел од политичкиот естаблишмент тука. Ви кажувам интимно, Јас имам проблем Зоран Заев да ја води оваа држава. Немам проблем тоа да е било кој друг од СДСМ, кој што не му е напикан на едно интимно место на Зоран Заев. Меѓутоа, тоа е мое лично мислење. Јас можам тоа да го изложам како став крај крајева и утреден пред јавноста, но ќе видиме дали ќе добие на тежина. Дали на сила формирање влада може да предизвика одредени конфликтни ситуации? Ние имаме две такви конфликтни ситуации. Прво, во текот на 99-та година и НАТО бомбардирањето на Србија, нападот на американската амбасада на територијата на Република Македонија или во Скопје, и Рачиново 2001 година, кога тој народен бес, тоа народно незадоволство се излеа пред портите на Македонското собрание и едвај се спречија македонските граѓани да не тргнат кон Чаир, да почнат да ги палат дуќаните и куќите на албанците. Нема сега такви услови, бидејќи факт е дека со промените во Америка сега работите одат на линија на македонските интереси, бидејќи јавно беше кажано од новата администрација дека ќе престанат со таа практика на мешање, на вулгарно мешање во внатрешните работи, во рушење на демократско избрани влади. Јас сега, како што гледам деновиве, ние многу повеќе проблемите ни доаѓаат од Европската унија. Посебно Германија. Кај што има, па, таа е водечка земја, имаат во власти таа е водечка земја. Министерот за надворешни работи и претседателот од Социјалдемократската партија, Ангела Меркел од Демократската партија, значи има и таму двовластие во самата Германија. И ако гледате вие сега, и вие веќе подолг период многу смирени, така и повлечни и американскиот амбасадор во Скопје, кој што беше викан неколку пати на рибање во Вашингтон. Така да сега тие меѓународни околности, можам да кажам дека ни одат во корист, сега тоа останува на домашните политичари. За жал, гледаме тие делби и поделби меѓу нас, македонците, и оттака пак ќе повторам, голема авантура е ако се тргне да се прави влада без мандат. Бачев, ако тргнат на сила да прават влада, ќе има ли конфликт во Република Македонија? Конфликтот е неизбежен. Ако се тргне влада, ако направат влада паралелна, тоа веќе биде паралелна влада, биде факт е дека ВМРО-ДПМНЕ и сите овие луѓе што протестираат нема да ја признаат таа влада. Ќе ја признаваат владата на Димитриев. Од друга страна, ако направат овие нова влада, тогаш ќе имаме многу опасна ситуација, двовластие. Ја не сакам ни да помислам на таква ситуација со две влади, а функционирањето на две влади во ова е многу јасно до што води. Што очекувате вие? Ќе пробат ли на сила да направат влада? И што во таква ситуација? Па мислам дека тоа би било самоубиствено и не би довело до никакво конечно решение. Јас навлеков кон себе доста голема доза на негодување, па дури и на гнев, кога уште во декември реков дека единствениот излез од ситуацијата во која се наоѓаме е распишување на нови избори, бидејќи според Уставот не е предвидено второ давање на мандат. Значи, јас не се залагам за нови избори затоа што ги сакам или затоа што сакам одредена партија да дојде на власт, туку затоа што тоа го налага самиот Устав. Според тоа, јас сметам дека секој обид, без разлика од која страна доаѓа, дали доаѓа од страната на ВМРО-ДПМНЕ или од страната на СДС, да се дојде на власт по секоја цена, значи, наспроти на изборните резултати и наспроти на законите, значи насилно, е погубен не само за Република Македонија, туку и за тие кои ќе се одлучат на еден таков чекор. Во крајна линија, било кој закон е подобар од било кое беззаконие. За крај, каква ќе биде иднината на Македонија или како таа иднина на Република Македонија ја гледа нашиот вечерашен гостин, господинот Цуцуловски? Те професоре, 2 години имавме бомби, премиерот се замена од функцијата, ја предаде власта, иако победи со 63 пратеника, горе-доле на овие избори ги освои истиот број на гласови како што ги освои 2014 година. Дезертер може да ни стани претседател на собранието, во некоја, не дај Боже, ситуација претседател на државата и врховен командант на вооружените сили кон кој пукал во 2001 година. Со уставот си играат дрднупка како сакат. Во соседна држава се креираат условите, правилата на однесување, политиките и сѐ она што треба да се направи во Република Македонија. Бидејќи Брисел не се дистанцира од тоа што е договорено во Тирана, значи дека таа тиранска платформа во еден момент станува бриселска платформа. Каква е ова држава во која живееме? На работ на разумот е сето тоа. да се размислува на клучна позиција, претседател на собрание, да се донесе човек кој не само што е дезертер од две армии, ЈНА, а потоа АРМ, туку човек кој е бил командант на петиот батаљон, ми се чини, на ОНА, познат под името командант Форина, а тој е Талат Џафери. Значи, многу работи се ирационални, затоа што се ирационални, тешко можат на рационален начин да се објаснат, бидејќи разумот може да се движи доста комотно таму каде што односите се рационални, меѓутоа таму каде што се ирационални или на прв поглед делуваат ирационални, тогаш тој останува збунет. Така што многу работи се навистина скоро необјасниви. Тука некаде е крајот на нашата вечерашна емисија, останете со нас, погледнете ги рекламите и подоцна ќе се вратиме да одјавиме емисијата. Малпигија емаргината, или позната како ацерола, исклучително богата со природен витамин С и потекнува од Барбадос. Сега ацеролата е достапна за сите. 100% природен витамин С за деца и природен витамин С за возрасни. Затоа, за моите најблиски, јас одбрав Ацерола Алкалоид. Таблети за џвакање со природен витамин С и неодолив вкус. Од сега, во ново. Добро вечер. Добро вечер.